Добро, добро вечер. Добро вечер на 26-тото дружење на Алумни издруженијето. Го продолжуваме циклусот на и да поканиме гости од државни предпријатија. Значи денеска ќе се дружиме со Анета Андонова, која е електроинженер, ама сепак е одговорен уредник на првиот програмски сервис на македонската телевизија, и со Цане Петрушевски, кој е раководител на техниката, на ТВ техника пред се во македонската телевизија. Јас ќе го предадам подиумот на Анета Андонова. Анета повели за, да речеме, за работата на македонскиот сервис и предизвиците, и нормално како електроинженер како е да се биде одговорен уредник. Повели. Добро вечер на сите. Прво ми е драго што после толку години се среќавам со своји професори и колеги од електротехничкиот факултет, па дури и вака на една нова друга платформа. Овој пат ќе се представам или ќе се најавам во контекст на најавата на модерните новинари. Значи вака се јавам во живо од градскиот парк во Скопје, и ова е една од новините или од начините на радиодифузијата, би рекла, или на трансмисијата, како сакате. Се исто кој термин ќе го искористиме. Модерното новинарство веќе влегува во мобилно новинарство, што значи да се јавуваш од место на некаков настан или пак да искористиш некое место за јавување. Кон тоа ќе одат новите телевизии, затоа што борбата помеѓу традиционалните медиуми, како што е телевизијата и радиото, и нелинеарните медиуми, како што се платформите, навистина станува нереална борба, и телевизијата секој пат мора да се трка, за жал, со ваквите нови медиуми. Иако сепак истражувањата покажуваат дека вербата кај граѓаните сепак во традиционалните медиуми, но со цел да го сочуваме традиционалниот медиум да опстане, да е жив, сепак ќе треба и ние во телевизијата да се приспособуваме на новите начини на комуникација. Јас оваа прилика би искористила за значењето на емисијата на јавниот сервис, затоа што јавниот сервис има поинаква мисија од останатите комерцијални телевизии, и можноста тоа да го апострофирам ја користам во секоја прилика, затоа што можеби сите од јавниот сервис очекуваат само забава, а забавата, за жал, денес во Македонија станаа турски серии. Се надевам нема да се најдат навредени и повредени гледачите на турските серии, се разбира нема да се најдат уредниците на комерцијалните телевизии, јасно е дека тие им носат профит, но сепак мисијата на јавниот сервис е многу поинаква. Ние имаме и законска обврска да произведуваме или да продуцираме програма која ќе го поттикне домашното аудиовизуелно творештво, да ги штити човековите права, да ги унапредува националните и европските вредности, да понуди квалитет, веродостојност, да понуди разновидност во своите програмски содржини. Тоа подразбира да понуди програма за сите категории, вклучително и ранливите категории. А креирање на таква програма, верувајте, е специфика со која се соочува и модерниот свет, затоа што да креираш програма која ќе ги задоволи потребите на широката популација, а истовремено да ги унапредува европските и национални вредности, е навистина тешко, особено во новото дигитално доба, кога имаме милион платформи, имаме милион нови медиуми и во кое постојано треба да се тркаме со нив. Вистинската дефиниција за вистински јавен сервис ја поставиле своевремено во BBC, и за сите нас BBC е рол модел, како ви рекла, нели, модел на вистински јавен сервис. Според нив, програмата во јавниот сервис треба истовремено да информира, да едуцира и да забавува, и тоа по овој редослед што ви го кажам.
че ние имаме обврска да информираме, при тоа да ја едуцираме популацијата, а забавата е тука некаде, затоа што нели телевизијата па и по дефиниција на некој начин забава. Кога ја договарав презентацијата со Тони Манџуковски, тој ме замоли да најдам некои податоци околу историјатот на македонската радиотелевизија, која порано беше радиотелевизија Скопје, па би било убаво да се потсетиме дека македонската радиотелевизија својот роденден го слави на 28 декември, затоа што далечната 44-та, значи тоа е во минатиот век, со легендарната реченица зборува радио Скопје се ставени темелите на македонското радио, со тоа и на македонската радиотелевизија. Дури 20 години подоцна е монтиран првиот предавател, најдов 4x4 антенски панели, Цане ќе ме коригираш ако не е така, со засилување од 10 децибели. Бил првиот предавател, монтиран на Црн врв. Монтажата е завршена на 8 април 1964 година и веќе на 5 јуни е направен првиот директен пренос. После тоа, верували или не, за само една година радиотелевизија Скопје вршела директен пренос од фудбалски натпревар Вардар Црвена звезда. Значи, стартот е на 5 јуни, првиот пренос, а за една година, на 16 октомври 65-та, радиотелевизија Скопје прави директен пренос од фудбалски натпревар. Ова го апострофирам, затоа што на вистина телевизијата во тие години се развивала со невидено темпо. Сепак, како роден ден на телевизијата, за разлика од радиото, е земен 14 декември, кога во лимен хангар со една маса и една камера се реализирани првите вести. Во 18 часот и 15 минути, легендарната Бранка Станковска го отворила првиот телевизиски дневник. Од тогаш се снимаат репортажи, детски едукативни серии, и сето тоа е денеска архива на македонската радиотелевизија, архива која другите телевизии едноставно ја немаат, и оваа архива не припаѓа на македонската радиотелевизија, туку на граѓаните, затоа што сепак јавниот радиодифузен сервис им припаѓа на граѓаните, тој не им припаѓа на партиите или не знам на парламентарците, туку им припаѓа на граѓаните, затоа што се финансира од нивни пари, и ние навистина во телевизија сакаме да се доближиме до граѓаните и да им кажеме дека тие треба да се грижат, да го почитуваат јавниот сервис, да ги упатуваат своите критики, своите желби, своите поплаки и заедно така да креираме програма, се разбира до колку е тоа возможно. Телевизијата, морам да признаме, скапа работа, или ние велиме скапа играчка, вие сами знаете дека многу брзо се развива таа технологија, се развива со невидено темпо. Сами сте свесни колку брзо сето тоа оди напред, а ние некој пат заради финанси и други обврски кои ги имаме како јавен радиодифузен сервис, не можеме секогаш да ги следиме. Но сепак, се што е некаков процес, македонската радиотелевизија го завршила. Силината на јавниот сервис се види особено во пандемијата, во почетокот на пандемијата, прогласувањето на пандемија и карантините и така натаму, кога едноставно се замре, во такви услови македонската радиотелевизија отвори нови канали. Едниот од нив беше детскиот канал, на кој беше поместена ТВ училницата. Значи, во момент кога се запре школувањето со физичко присуство, македонската радиотелевизија не успеа да понуди настава преку своите канали, затоа што сите деца немаа во тој момент ниту лаптопи, ниту беа опремени, значи да ја понуди таа настава на еден од каналите. И мислам дека тука се гледа силината на јавниот сервис, затоа што тоа е негова улога, да го продолжи процесот на образување на младите. Неколку седмици подоцна беше отворен, односно една седмица подоцна беше отворен и спортско-забавниот канал. Повторно ќе кажам, во момент кога сите бевме затворени, кога замреа сите спортски музички надпревари, сепак влеговме во еден голем потфат, би рекла, да ги потсетиме гледачите на најинтересните спортски настани, па барем за момент да не се чувствуваат депресивно. Тоа се тие работи кои може да ги поднесе само еден јавен сервис, а не може, за жал, да ги помине некоја комерцијална телевизија.
И се разбира, јас тука би ја нагласила и архивата на македонската телевизија и она што денес се произведува, кога некој после 100 години ќе отвори или ќе направи ваква средба, како што ние денес ја имаме, ќе ја извади од архива некаде оваа снимка или ќе ги извади снимките од депото на македонската телевизија и ќе речат, еве вака се живеело пред 100 години. Се собрале група инженери и си правиле муавет. Значи сега ова го кажувам ни шега, само колку ете да ја олабавам оваа дискусија, но ова е вистината. Значи архивата е навистина едно големо богатство. Ние успеавме дел од незе да дигитализираме, останатиот дел е на аналогни носачи во бункерите на македонската радиотелевизија и си чекаат време, нели, да се најдат во поинаква форма. Јас мислам туку околу значењето на македонската телевизија, а колегата Цане Петрушевски ќе ви каже за останатите аспекти, за техничките моменти, за моментот на дигитализацијата, значи преминување од аналоген во дигитален сигнал, тоа е едно за нас е револуционерен потфат и за сите, за секој што тоа го разбира. Тоа исто беше нешто кое го имавме како обврска кон Европската радиодифузна мрежа и воопшто како членка на сите тие здруженија. Тоа е исто еден процес кој беше успешно заокружен, без разлика што ние сепак споредбено со останатите јавни сервиси имаме далеку помал буџет. И пак ќе кажам, сами знаете колку брзо напредува технологијата и колку и техниката и се оди напред, а ние за жал каскаме затоа што нашите буџети се сепак мали. Значи, пластичен пример, камера чини толку пари и таа чини и за новинарите од BBC, за новинарите од МТВ, што не е на некој начин нешто што е реално. А на прашањето како ние се снајдовме инженерите во новинарството, па ќе кажам, воопшто не е тешко, станува збор за електронски медиум, за една телекомуникација, радиодифузија, како сакате кажете, и навистина тоа е нешто што е вистинска магија и која секој би било убаво да ја доживе, макар и, да речеме, со гостување во македонска телевизија. Добро, Се слушаме? Ти благодарам, Анета. Да, прекрасно излагање, многу податоци кои, за мене се новост, нормално. И се гледа дека моќта на оној кој ги има, кој ги поседува податоците е голема, а нормално тоа е архивата на македонската телевизија, и се надевам дека ќе дојдат и посветли денови за македонската телевизија, поголем буџет, по широко, нова техника. Така. Во секој случај, за да продолжите да си ја работите професионално работата која и онака вие професионално ја работите и сега можда е лош збор да кажи човек се снаоѓате, али ја работите со она што го имате, добро ја работите. Добро си ја работите. Да, тука би го апострофирал и оној пренос од пристигнувањето и еднодневната посета на папата. Мислам дека и тука се види улогата на јавниот сервис. Тоа беше пренос кој го реализиравме со 5 репортажни коли, над 100 работници медиумски, значи зборам новинари, камермани, режисери. Тоа беа во главном наши луѓе, освен она што изнајмивме нешто ситно, меѓутоа цел товар падна на македонската телевизија, всушност и Европската радиодифузна мрежа тоа го очекуваше од нас. Така. Тие очекуваа рај уно во Македонија. Мислам дека бевме на ниво на задачата, пак ќе кажам, со она што го имаме. Знаете, навистина имаме премал буџет за една скапа работа како што е телевизија. Добро. Да му дадеме збор на Цане во врска со техниката и технолошките процеси кои се одвиваат во позади сликата која ја гледаме нормално. И после ќе преминиме, сигурно ќе има интересни прашања и ќе може да
ето, да објасни Анета за некои работи кои ги интересира нашите колеги. Повели, Цане. Благодарам. Па еве јас ќе се надоврзам на што го започна Анета. Далечната 44-та почна со првиот пренос Добар ден, драги слушатели, па потоа почна првиот пренос телевизиски, па и така. Јас кога дојдов во телевизијата имав среќа да бидам во една екипа која ја имаше направено преводот од црно-бело во колор телевизија. Тоа беа инженери кои максимално си ја знае работата и работеа во оној свет на аналогна телевизија, каде што борбата беше аналогните компоненти да ги натераме да работат со најголем можен бендвит, за да можеме телевизискиот сигнал кој е комплексен и захтевен, да го дотераме до секој гледач. Сега, јас кога дојдов, почнав да се бавам со снимачите. Значи, беа дојдени првите едноинчни снимачи, беа од производство на Sony, кои снимаа влезовите беа композитни, значи аналоген телевизиски сигнал, но имаше можност да прават slow motion до 3 пати намалена брзина и тогаш тоа се поклопило со Олимпијадата во Сараево. Значи прв пат ги добиле тие уреди 84-та година и отишле да прават пренос на хокеј во Сараево. Единствено што знаел нешто за хокејот бил тогаш режисерот Скиндер Кули, кој со посредство нормално на Европска унија таму бил во посета во Шведска и правил некоја обука за да сфати што е хокеј и како е неговата презентација, телевизиска презентација. За тие преноси добиле огромни пофалби, сите биле задоволни од учеството на таа екипа, пошто тогаш Југословенската радиотелевизија била единствена и дури набавките на опрема се правеле на највисоко ниво, советувањата биле на највисоко ниво, значи представниците од сите центри кои се биле членови на таа тогашна Југославија учествувале и во опремувањето. Сега, значи почнав со аналогна технологија. И за жал, она што го спомна Анета, нашите буџети, ние завршивме во 2012 година на тоа ниво. Значи не го поминавме композитниот сигнал. Тука дојде компонентен, потоа првите дигитални снимачи, првите дигитални преносни системи, но ние успеавме само во некои делови да го вметнеме дигиталниот медиум. Например, имавме компјутерски монтажи, но кај нив ние го кепчавме видеото за да го монтираме на компјутер. 2012, значи направивме скок од 3 генерации барем на телевизиска опрема. Почнавме од нула. Таа опрема беше, што се вика, држевме она што вика држи воду док мајстори оду. Одеше нашата програма, но 2012 се деси чудо и добивме голема финансиска инвестиција од државата. Направивме бум од композитен сигнал, како што реков, 100 пати веќе го повторив, леговме во ХД, први на Балканот. Почнавме да зрачиме во ХД. Почнавме со прво нормално со вестите, како и секогаш, вестите се најважни во јавниот сервис, и потоа полека како ги дигитализиравме студијата, така ги вметнувавме сите, така што, еве, како што рече Анета, 2020 година, негде ова време 2020, може да се пофалиме дека зрачиме 8 канали, од кои се на повеќе јазици. Првиот е нормално јавниот сервис, првиот програмски сервис на македонски јазик, вториот е вториот програмски сервис кој 24 часа на албански јазик, третиот е спортско-забавниот канал кој е 24 часа двојазичен, за жал се уште експериментално е таа двојазичност,
имаме набавена опрема и за двојазично аудио, и за двојазично титлување, но од X причини, прво, да речеме, и недостаток на луѓе и така, не сме го пуштиле, само во тек на некои живи надпревари на нашата репрезентација или поважни живи спортски надпревари, имаме и коментар на албански јазик, во исто време каде што гледачот тоа може да избере дали ќе слуша македонски или албански коментар. Четвртиот канал, програмски сервис, е наменет на останатите јазични групи и заедници во Република Македонија, да дополнет со некои документарни програми, затоа што и тие се со редакции со многу мал обем на луѓе, не можат да се уште да и нема толкова архива на материјали за да го пополнат каналот целосно. Потоа е Собранискиот канал, кој иако би требало и го води Собранието има своја комисија која го одредува програмата, кај нас има уредник на Собрански канал, но главниот носител на програмата е програмскиот совет при Собранието. А сета техничка услуга ја вршиме ние. Значи, дополнувањето на програмата. Ние сигналот од нив го земаме од нивните системи, но дополнувањето на програмата, снимките на комисиите и сето тоа што оди вон живите програми од овие сесиите собраниски, го дополнуваме ние. Сега во моментот тој оди 12 часа дневно. Потоа се двата сателитски канали. Значи имаме сателитски канал на македонски јазик и сателитски канал на албански јазик, кои што исклучиво мора да бидат пополнети со програма за која ги поседуваме авторските права. Значи таму не може да има странска програма, странски спортски надпревари, странски забавни, бидејќи зрачењето вон државата веќе задира во тие авторски права и така натаму. Тие не произведуваат програма, многу малку користат програмата од другите програмски сервиси, ја пополнуваат, но технички ние го правиме зрачењето, емитувањето кон зрачењето го прави друг, нели нормално, емитувањето кон гледачите во странство. Реков тој скок кога предавме од аналог кон HD, значи буквално ги заменивме сите камери, сите видеомиксери, сите аудиомиксери, централната матрица, камерите за ENG снимање, односно Electronic News Gathering, значи за снимање на вести, камерите наменети за некои големи филмски проекти, да речеме документарни филмови, снимање и така натаму. Опремивме 2 репортажни возила, кои не се големи, се мали и по обем како возило, што ни беше така при ум тоа што нашата држава, ние како јавен сервис мора да правиме принос од секој катче во нашата држава, а знаеме дека Охрид, позади вас таму, е состоен од многу мали улички, тесни портички и требаше да речеме, ако сакаме да правиме пренос од Света Софија или од Долни Саре, возилото мора да пројде низ она Самуилова капија горе и мора да биде високо 3 метри и 30 сантими, не може да биде повисоко. Затоа, кога го правевме проектот за возилата, водевме сметка да комбињата бидат максимално со таа висина. Исто се изменија и врските. Ако пред тоа работевме со микробранови овие предаватели од местото на пренос до некој пункт на македонска радиодифузија, национална радиодифузија сега, па потоа преку нивната мрежа до нашиот мастер. Сега тоа го правевме со дигитални такви уреди, за да може нормално HD сигнал да протнеме. На истиот принцип, но со IP овакви енкодери,
и нормално преку нивната IP мрежа. За жал, еве помина 10 години од тој бум тогаш технолошки и опремата веќе е дојдена во состојба да треба да се најмала рака, кажеме, да се репарира, да се поправа и така натаму. И тука пак се навраќаме на буџетите. И тој процес оди малку забавено, си имаме проблеми од таа гледна точка, не е нормално како инженери, новинарите, иако се инженери, само бараат, никогаш не даваат. Но ги решаваме. Ги решаваме пак со нови технологии. Користиме 4G енкодери, така да не мора да тераме преку мрежата на ова, или ако сме заглавиле со тендерот со Македонски Телеком за исто за дотерување на контрибуција на сигналите од некои идеи, пак еве одиме со тие, стримуваме со најнови технолошки протоколи, се снаоѓаме, мораме да ги задоволиме потребите на новинарите, а секако највеќе на крајниот гледач. Што се однесува, еве да завршам и јас со таа фамозна архива. За жал, исто во периодот на тој технолошки бум, направивме еден исчекор и се дигитализира негде околу 5000 часа филмски материјал. Значи, тоа беше она што е снимено на 16 милиметарски филм. Тоа беше пак повеќе од информативна програма, нешто малку документарни филмови, и успеавме тоа да го дигитализираме. Се објави еден тендер, се јави некоја фирма, мислам од Хрватска, го направи тоа, бидејќи кај нас телекината се во очајна состојба, тоа не е непоправливо. А тоа што немаме доволно кадар, што тие машини не се во ред, би предизвикало веројатно и да се набави таква опрема, би предизвикало поголеми трошоци него ваков аутсорсинг начин. Сега предстои нешто ситно е останато се уште на филм, но предстои да се дигитализира негде околу половина од материјалите што се на магнетна лента. На најразлични носачи, например, двоинчна, едноинчен, 3/4 инч, половина инч, сето тоа се чува во, за среќа, одлични атмосферски услови. Депоата кај што се сместени тие не се зафатени со некакви хавари или нешто, но сепак магнетната лента како магнетна лента има свој век и треба да се делува побрзо, но и тоа е релативно голема инвестиција, така да ќе мора државата да помогне во тоа да би ја спасиле тој материјал кој има секако вредност. Беспорно е. Па, еве, јас толку би имал се вака на прва, а ако треба ти одговориме нешто. Добро, благодарам многу. Исто интересни податоци од аспект на техниката. За жал, тој голем скок, подобро би било кога би било генерација по генерација да се менува и да се пратат трендовите во техниката во телевизиските куќи, но тоа е што е, така да во секој случај сте се снашле до моментот кога се направила големата промена. Сигурно не било лесно да се премини, она што го кажавте вие, спомнавте за црно-бела во боја. Најверојатно од аспект на големина на промена било нешто слично.
и ова иако можда и поголемо, пошто сте скокнале 2-3 генерации на опрема. Добро, во секој случај благодарам за кажаното. Подиумот го отворам за прашања, доколку има прашања од колегите, повелете, слободно прашајте ги Анета Андонова и Цане Петрушевски. Двајцата се електроинженери, но со различна работа во сервисот на македонската телевизија, во сервисот на македонската телевизија. Анета е уредник, а Цане Петрушевски работи во техника и е раководител на техника. Повелете. Добро. Еве, јас може да прашам нешто, може би Повели, тоа би било за повели, Анета Крсте. вака. Но што ме интересира е во однос на креирањето, еве за првиот програмски сервис за Дневникот, па и други емисии од информативен карактер. Колку, еве да кажеме, уредниците во македонската и телевизија и радио се ослободени, ајде да кажам, од не влијание, туку политички притисоци. Односно, дали, се не знам точно како иде, кој е механизмот, како се креира, дали има систем некој, која вест прва да биде, дали мојата вест или твојата. Си предпоставам дека тоа е све вака уредено. Меѓутоа, дали, еве, се чувствува одреден политички притисок или пак постои слобода, да кажеме, на одговорниот уредник и на другите уредници што се во креирањето на тие информативни емисии, самостојно да креираат одредени содржини, да покануваат гости, или тоа мора да биде дошепнато од некаде? Слушаме така, јас ќе одговорам на тоа прашање. Ќе направам мала дигресија, навидум дигресија. Во изминативе, не знам, 20 години од како имам завршен електрофакултет, повеќе почнав да баратам со правни изрази, па ќе кажам има и де јуре и де факто. Де јуре ние сме независен и кон тоа го бара Европска унија од нас. Значи независен јавен сервис е приматот во секоја земја која претендира или која е дел од Европската унија. Меѓутоа, де факто зависност постои само во Шведска, Финска, Норвешка, каде новинарите се толку ослободени што дури немаат ни автоцензура. Јас сум одговорен уредник 4 години, не знам пред тоа како било, пред тоа бев уредник на образовна програма и таа обично е ослободена од политички притисоци. Значи тврдат новинарите, не можам јас да тврдам, дека имале одредени притисоци, но сега ги немаме тие притисоци, но се појави една друга нуспојава, тоа е автоцензура, за жал. И сега си патиме таа автоцензура затоа што не знаеме што и од каде ќе бидеме притиснати или преиспитувани. А се случува. Особено во период на избори, во текот на денот, во текот на еден ден, имаме постојани јавувања и поплаки од сите политички партии кои учествуваат во изборите. Тогаш е најсилен притисокот, затоа што сметаат дека се онеправдани и така натаму. Сепак, ние работиме според законот на аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, а во период на избори сме под силен мониторинг на ОПСЕ. Пред неколку години ОПСЕ и АВМУ дојдоа до една равенка како треба да изгледаат вестите, особено во избори, и замислете на новинари да им наметнеш математика. Постои таа равенка, значи оние кои имаат најмногу кандидатски листи имаат пропорционално време, следните помалку и така натаму. Меѓутоа главните политички партии во овој момент кај нас се СДСМ и ВМРО мора да имат под исто еднакво математички прецизно работно време на презентација. Што според мене не е во ред, затоа што математика во новинарство не може да оди баш така и на таков начин ние постигнуваме баланс.
Исто така внимаваме и обврскање кога креираме дебатни емисии да бидат опфатени сите страни. Затоа што во спротивно ние нема да бидеме избалансирани. Тоа се случувало во изминатите години, но последните извештаи на ОПСЕ, можете да ги најдете на страната на АВАМУ, велат дека ние математички прецизно ги представуваме кандидатите, дали во информативните, во дневниците или во вестите. Да не се лажеме, Балканот е простор, генерално зборам, каде што има силно влијание на политичките партии. И ние де јуре сме независен сервис, меѓутоа, де факто, штом веќе земаме пари од државата, ние сме зависни. Затоа таа радиодифузна такса беше добар момент, затоа што и 100 денари да даваат граѓаните, ќе се ја чувствуваат телевизијата своја, а и веќе поинаку и нашиот однос ќе биде кон граѓаните. Затоа постојат тие радиодифузни такси, не да се осиромашат граѓаните, туку сепак да знаат дека телевизијата им припаѓа ним. Да не очекуваат тие турски серии на телевизијата за тие 100 денари, туку да веруваат во сервисот и да го градат самите тие, да учествуваат во негово креирање. Ако сакаат да има фудбалски надпревар, да има фудбалски надпревар. Се сема забега во друга тема, прашањето беше дали има политички притисок. Значи, пак ќе речам, директен притисок може би не, но заради текот на низ годините притисокот што го имали уредници, новинари и така натаму, сега се појавува опасност од автоцензура. Сега самите новинари се плашат понекогаш да ја извадат вистината. Исклучок е еден нов копродукцијски проект кој што го почнавме со Истражувачката репортерска лабораторија ИРЛ, проект кој заедно го креираме, каде новинарите ослободени од секакви стеги, но затоа поддржани од странски невладени организации, се обидуваат да ја изнесат вистината пред граѓаните. Ќе потсетам на првата епизода за загадување на воздухот, последната за швајцарските сметки и така натаму. Значи, тоа е еден голем исчекор за кој добивме и пофалби од странските телевизии, односно од странските невладени организации, затоа што освен во Шведска и Финска, не знаат дека на друг јавен сервис, велам јавен сервис, има проект од таков тип. Што се однесува до вестите и дневниците, мора да признаеме, тоа се голи информации, повторно ќе кажам, затоа што може би тоа не е директен притисок, но сепак е притисок од секоја страна, нели, да внимаваш да бидеш избалансиран, при тоа да не го нарушиш етичкиот кодекс, при тоа да не се соочиш со евентуални тужби, закани и ред други работи. Така што де јуре не сме, ама де факто сите јавни сервиси на Балканот се на некој начин под притисок. И пак ќе кажам, што веќе ние се финансираме од буџетот. И треба министерство нас да ни одреди дали ние ќе примиме луѓе или не, тоа е индиректен притисок врз јавниот сервис. Кога јавниот сервис ќе биде ослободен од такви стеги, ќе има свој буџет, ќе може да си вработува без да прават две министерства, да се води по рамковен договор и така натаму, тогаш ќе бидеме вистински слободен јавен сервис. Но за тоа ни треба силен буџет. И мислам дека исто начин регулирање на финансирањето на поинаков начин, не ваков со процент од државата. Сам тоа е во сите сфери. Преска зборувавме за технолошки напредок. Дали знаете дека една тендерска постапка трае подолго отколку иновирање на нова камера? Например, значи додека трае една тендерска постапка, додека сме набавиле едни камери, веќе излегле нови. Кога е завршена постапката. И тој проблем го имаат сегде. Сигурно го има и на факултетите, сум слушнала и професори декани дека се соочуваат со истиот проблем. Тендери, јавни набавки, тоа се премногу долги процедури, а кога е технологија и техника во прашањето, треба да е скратено, техниката е брза. И колегата Цане кажа, значи, обезбедивме опрема, кога ја научивме да ја работиме, излезе нова опрема, нова технологија, таа е веќе дотраена, треба да се репарира, каде е амортизацијата тука. Значи, тука има судир меѓу тие општествени и технолошки процеси,
Конкретно за нас во овој регион хрватската телевизија е некаков репер, да бидеме искрени, или сите сакаме да бидеме како ХТВ. Но секој пат кога во неколку наврати сум била и сакав да им украдам неколку емисии, како што е А страна, Б страна, да не зборам за Неделјом у 2 и другите проекти кои ги имат. Самите тие ме прашуваат, ако се уште вика вие мора со јавни набавки да набавувате сценографии, ледови или не знам други услуги, тогаш воопшто не се ни трудете да правите било што. Например, да направиме една таква музичка емисија, дали знаете дека можеби на тендер ќе треба да набавиме оркестар. Не знам дали на тендер се набавува такво нешто. Значи, ќе треба оркестар да го набавиме, да распишеме оглас и најефтиниот оркестар да го најмиме, затоа што ако не го направиме тоа, ревизијата ќе не казни. Ете, тоа се тие некои законски пречки кои ги имаме, значи и буџетот да не се зголеми, ако не се олабавиме од тие стеги, ние нема да можеме да одиме напред. И сето тоа може би изгледа дека избегав од прашањето, но не е. Тоа сакам да кажам, кога зависиш од државата, па тоа е индиректно притисок. Не мора да е директен. А за јавувањата може да ви кажам, и ова се снима, но слободно нека се снима. Знаете како изгледаат сега јавувањата? Ајде, ќе ве замолам ова и ова, а тоа значи оди па не го направи. Нели? Значи не се директни како што биле некогаш. Веќе уредниците не ги поставуваат партиите. Например, јас бев предложена од комисија и така натаму, не сум член на политичка партија, ниту па полудмедисите не ги познавам. Да ги сретнам. И може би и затоа, ете, бев избрана за уредник, за да не случајно нема некакво влијание, затоа што има еден друг момент, кога уредниците се врзуваат и влегуваат во тие политички елити. Значи, може би политичарите не се виновни сами по себе, колку што се новинарите со цел да се додворат и ги повраќаат нивните идеи. Но затоа пак ќе кажам, од 2014 мислам дека ОПСЕ јавно поставија точен начин како треба да изгледа една информативна програма. Значи, застапеност на сите страни, пропорционален распоред на времето, нема бегање од тоа. Ако тоа се наруши, следуваат сериозни казни. Но и тоа во некој момент се покажа како недоволно и се буниме затоа што некој пат нели во тие 2 минути може да се извади контекстот. Пак ќе кажа, математиката не може секаде да важи. Во некои работи математиката не може, го нема, не се 2 плюс 2 4, особено во новинарството, зашто 2 минути извадени од контекст на еден член на партија и 2 вистински минути со вистински текст на друга партија не е избалансирано новинарството. Нели, ако се извадат 2 минути од некој што кажува некоја ноторна глупост и 2 паметни реченици на останат, не е тоа, не се исто 2 и 2. Во новинарството, но се држиме до прецизноста и мене беше драго што последниот извештај беше баш така формулиран, дека македонската телевизија првиот сервис математички прецизно ги представила сите кандидати и сите релевантни учесници во изборите. Тоа беа локалните избори. Последните избори се локалните избори. Благодарам, Анета. И повели. Анета? Добро. Јас кажав си, мислам, не знам дека горете. Благодарам. Се она што го кажа е на место, затоа што ајде да нашето обкружување, начинот на размислување, луѓето што ги гледаме, таму каде што работиме, во принцип и не дека е слично, не дека е исто. Тоа е начинот на живење и во ова наша денешница во Македонија. Она што спомна со набавките, секако сигурно е големо бреме на многу други државни фирми и пред се професионализмот многу ретко
го има, скоро да го нема, не се негува. За жал, тоа е тоа. Благодарам во секој случај. Повелете други прашања. Ево, јас сакам да прашам нешто во врска. Ги спомна нормално приватните телевизии има некои други начини на собирање на средства и изгледа од некој аспект дури изгледа дека имаат и повеќе пари од македонската телевизија, но сепак како се одлучува за, ето ги спомнавме преносите и она што имав коментар од луѓе околу по моје окружување, зашто баш на спорт клуб оди пренос на македонска репрезентација, не оди на македонска телевизија. Дали може тоа да ни го објасниш како оди текот на изборот и зашто не е баш македонска телевизија? Зборимаме за спортовите, така? Да. Спортски надпревар, Македонија учествува, така, мислам, игра. Да, национална, да. Знаете веќе, сигурно тоа добро го знаете, дека спортот стана повеќе бизнис, односно фудбалот. Ќе бидам конкретна, добро. Фудбалот особено стана повеќе бизнис отколку спорт. Тоа е исто така една борба која е невозможна. Можете да проверите, во одговорно го тврдам. Ниту РТС, ниту ХТВ веќе не емитува такви големи фудбалски надпревари, затоа што тој бизнес го водат спортските канали, кои па од друга страна се врзани со спортските кладилници. Значи, тоа е стварно бизнес кој тешко се влегува. И она што го правиме, она што сепак ќе успееме да го донесеме, навистина верувајте со надчовечки напори и со пак сме ние како субвенционирани од Телеком или од останатите поголеми куќи. Инаку нема шанси ни тоа што го емитуваме како Лига на шампиони или Европското првенство да го емитуваме. Конкретно за надпреварот Македонија и Италија, ние до 14 часот правевме напори да ги набавиме правата, но тоа ќе значеше правата за тој еден надпревар чинеше колку цела програма за 2 години. Значи, на вистина, ќе требаше после тоа да згаснеме. Толку чинеше цената на еден надпревар од саат и 45 минути. А сепак го имаше арена и спортските канали на друг начин функционираат. Тие бизниси се стварно надвор од се. Тоа е едниот пример. Втор пример ќе ви кажам со филмови. Набавка на ние со Netflix не можеме да се тркаме во ниеден момент. Значи во момент кога ќе биде некоја серија достапна за нас, прво да смееме да ја купиме, па понатаму и да одвоиме средства, вие веќе останатите гледачи, сигурно меѓу кои сум и јас, сме ја симнали, сме ја изгледале, дали е тоа серија или филм. Мислам тука да бидеме реални. Трета работа, повторно ќе кажам, нелинеарните медиуми ја водат битката. Затоа што ние серијата ќе даваме секој ден во 20:15, ама вие не сакате во 20:15, сакате да си ја гледате вечер во 12. Така индивидуално. Што значи тука веќе ја губиме битката, бидејќи интернетот овозможува да гледаш ти кога сакаш, а не кога ќе ти наметнам јас. Тоа беше на времето со Династија и тоа време не се повторува. Што значи ние да дадеме милионска сума, а пак еве и да ја купиме во исто време, ама пак вие да сакате да си изгледате ноќеска, ние џабе сме ги фрлиле парите. Сепак правиме обиди за купување на филмови од Warner Bros, затоа што сметаме за добар филм нема рок на траење, па Тарзан да го емитуваме пак сигурно ќе сакате да го гледате, дури еве сега имавме информација дека циклусот класици што ги емитуваме секој петок се навистина гледани, зашто луѓето повторно сакаат да ја видат Казабланка и Бојата на пурпурата или така. Меѓутоа, таа индустрија филмска и спортот како индустрија е нешто што со кое не можеме да се тркаме. А повторно ќе кажам, може да проверите и балканските земји веќе не емитуваат такви надпревари. Не знам што се случува со Рај Уно се
со светлосни години пред нас, не се со децени, туку се со светлосни години, а исто знам дека и BBC не емитува, да речеме, кога игра, сепак тие права ги имаат спортските канали. Значи, тоа е еден нов начин на конципирање на програмата, специализирани канали, а сепак, бидејќи им припаѓаме на граѓаните, ние правиме обиди и ете купени се правата за Европското првенство и светското, што е во октомври. Сепак ги купивме правата и ете пак ќе речам, главната сума ќе отиде таму на сметка на некои други програми. Значи, може би ќе нема толку веќе ни детска, ни образовна, но ете ќе купиме спорт. Знаете како мора домаќински, како во една куќа која би постапиле. Во еден дом, на нешто ќе дадете приоритет. А тоа е спортот кај нас. Благодарам. Повелете други прашања, некој да праша? Цане, малку те запоставивме, извини, дамите имат предност. Но сепак би ве прашал во врска со идните технологии, да речеме дали има нешто во набавка или дали подготвувате некои набавки кои треба да, доколку нормално се набават и средства за да ги набавите набавките. Каде оди иднината, спомнавте до каде сте, но каде ја гледате телевизијата и колку е тоа остварливо и колку брзо може тоа да се случи? Па, телевизијата, ние кај да гледаме, таа си има место, и тоа не е ова сега што е. Како што рече Анета, ова телевизија што ја знаеме ние од времето на династија, нели во 20 и 30 седнуваме и гледаме, тоа заврши. Дефинитивно. И телевизиите полека преминуваат во тие медиумски центри кои се веб базирани со програми кои се нудат како плейлисти, буквално, нели, гледачот кога сака да може да ја гледа. Тоа се всушност огромни мрежи каде што контентот е пристапен до гледачот во секој момент. Секако дека ова некоја класична телевизија ќе обстои долго време, но она другата која ете ја гледаме како иднина се поблиску и поблиску до нас. Тука би се движал и нашиот развој, претпоставувам јас, не знам дали за среќа или за жал, нема да учествувам во таа некоја обнова ќе биде тоа дел на некои генерации кои ќе го завршат нашиот факултет и нема да се соочуваат со оние проблеми кои јас се занимавав на почетокот, кога ги гледавме компонентите на бордоите и ги менувавме ако нечини, мерејќи ги со инструмент, него ќе се занимаваат со овие нови технологии, каде што и самите технологии донесуваат да содржините бидат попристапни, поблиску да се контрибуираат. Значи ова 5G сега, еве, нели, што рековме, еве сега никој не се буни, тоа е многу добро, што не се буни, ќе го користиме. Но треба да набавиме неколку уреди. Имаме такви уреди кои се во 4G, нели, оваквото, сега треба да ги обновиме, да земеме кои ќе имаат 5G платформа и онда контрибуцијата на сигналите ќе биде, мислам, да не кажам смешна. Вие ако имате гигабит пристап било каде во градот, во републиката, тогаш сигналот е веќе во телевизија. Добро. Сакам да ве прашам, не знам колку сте запознаени со смеровите на електрофакултет, затоа што имаше промени таму, има и ностоп промени, се
во зависност од новитетите, она што го бара современото време, се наменуваат и смеровите и предметите кои се учат по тие смерови на електрофакултет. Дали е доволно да речеме таков како што е концепиран електрофакултетот за работа во телевизијата, или сметате дека треба нешто да се измени или нешто да се додаде во предметите Па што ги учат? не би рекол дека го познам добро програмите, Така. но Можда од луѓето што доаѓаат кај вас, младите инженери кои ги вработувате. Нема Тоа такви. сакам да кажам, немаме млади добро. инженери. Немаме. И Нема Цане такви. веќе 2 години Така. не подсетува дека скоро ќе си одел во пензија, ние викаме не го пуштаме. Ама ова е сериозно, мислам, ние немаме млади Страшно, инженери. не само Тоа инженери, е страшно. сите. Мислам, не сите, новинари. але особено инженери нема млади. Значи да За не жал, размислувам дека нема. Креативност без млади луѓе не постои. Не постои апсолутно. Да не размислуваме Апсолутно. во насока дека телевизија може да стипендира млади луѓе кои ќе завршат Да стипендира електрофакултет не. и ќе се Да вработат стипен- во телевизија. Не, да стипендира не, може да волонтираат, може. Мислам, Па и тоа ни не знам не дали може, е. ни И тоа не може законски, колку што знам. Значи, Нели мора да има некакво покритие, но за жал млади инженери нема, а и се плашам како се поставени работите дека не би ни сакале да дојдат не заради друго, туку сепак заради финансиите. Јасно тоа ви е, е во да. јавниот Да, сектор да. како е. Сега ќе нели штрајкува администрација, ние за жал не знам како сето тоа излеговме даватели на јавни услуги, значи подлежиме на тие закони и се знае тоа како таму иде. Јас не знам колку еден инженер би бил заинтересиран, освен да дојде да го научи занаетот и потоа да си замине, или Б варијанта како сите нас да се зарази и толку да го засака телевизијата, па да не сака да си оди. Тоа е Б варијанта, тоа е што ни се случило на мене, на Цанена. Нели? Зашто сепак е посебна магија да работиш во телевизија. Тоа било дали си новинар или друг медиумски работник, навистина е посебен начин на работа. Ако може малку настрана од инженерството, ја спомнавме Бранка Станковска, првиот дневник на македонска телевизија. Сега, она што го знам дека во тоа време имало школи во самата телевизија за говор, за дикција, негување на јазиците и така натаму. Дали таа улога уште сега нешто? Школа нема, не, школата ја нема, но сепак таа функција на некој начин, part-time што би се рекло, ја реализираат Розета Арсова, Ленче Смилевска. Тоа се колешките од тоа златно време кои остана и кои знаат што е добро говорење, однос кон камера, затоа што тука има многу голема техника. Сами знаете дека микрофоните и целата таа апаратура го изобличува сигналот, значи говорот пред микрофон и слободен говор не е исто. Може би треба 2-3 скали пониско, како што советуваат, отварање на устата за да се слушнат јасно зборовите. Нешто што, например, не би морале да го правиме кога сме во живо, нели самиот сигнал е секако се изобличува, каков и да е сега. Новата технологија не го оштетува сигналот, ајде така да кажам, не го девастира, но сепак нели е изобличен сигналот и кога се слушаме самите на некаков снимач на звук, нели се изгледаме сите чудни. Затоа говорот е поинаков. Се зборува длабоко од ајде така да кажам, од стомак, од натре, значи дишењето не треба да се, особено новите микрофони се почувствителни, секој издив може да звучи како шушкање. Исто така и тоа треба да се анулира. Значи стварно се тоа говорење пред микрофон е посебен начин. Не е исто како во сала или не знам како на дебата или како еве на Zoom платформа. Сепак не е тоа исто. Тоа е техника. И затоа се вика и техника на убаво говорење. Не е класично ораторство, туку телевизиско и радио говорење е нешто
што е многу поинаку. За жал, за сега, тоа го, ви кажев Розита Арсова, Ленче Смилевска, тоа се од златното доба на МТВ, спикерки, новинарки, на кои исто така им завршува работниот век. Така. Па, другото што ќе дојде, ќе биде како беше тоа само обучено, само едуцирано. Ти благодарам. Прашање некој друг? Дали сака да постави нешто да го Може. Повели Боја. Здраво на сите. Најпрво извинете што малку закаснив, а баш ми беше омилена тема. Значи, можеби еден од поредките што редовно ја пратам МТВ и Македонско радио. Само пофални зборови за последни години напредокот што се чувствува во МТВ. Односно во однос на Play, ова што е Play МРТВ, како и да се вика, веб платформата. Са мала забелешка, дека Радио 2 50% се емитува, 50% се губи. Дали може би знаете до што е тоа и како е? Тоа не најверојатно ќе може да или каже или Анета. Не, од петлика сум запознат со тој проблем и стварно не знаеме зашто се случува. Направивме некои измени таму, ги врзавме тие енкодери директно во мрежата на нашиот провайдер и понатаму сецка. Дали се деси нешто на платформата, дали они имаат некој проблем, очекуваме да се реши во најскор период, ама некако е, пошто не е само со Радио 2, со сите, да е со Радио 2 ќе речеме не чини тој енкодер смени го, ајде готово, но не е само со Радио 2, со сите 4 радиски сервиси се случува. Малку На телевизијата мислам дека нема проблем, барем нема, па добро, телевизијата се сосема друг начин на емитување. Таму е чисто MP4 се енкодира, си оди на платформата, поискуствени се и самите провайдери во тој дел. А ова се случи од пред 2 месеци негде, пред тоа беше добро, зошто се уште бараме, за жал. Фала Цене. Да, тоа е добро, доста добро е и тоа и телевизија што има и некои емисии, радиото што може да се гледа и преку веб. Само со таа забелешка дека не е добар квалитетот на сигналот, па и ствара една одбивност, да речеме 1-2 дена ќе пробаш така и готово. Баталуваш, вртиш друго радио, бараш друга алтернатива. Тоа е малку жално. Жално е сега. Секоја пофалба за Радио 2 што радискиот сервис може да парира на најдобрите радиостаници во Македонија. Може би според мене, може би е и најдобар моментално радиосервис. Искрено не се занимавам толку со радиото, нема други луѓе. Уствари и таму нема други луѓе. Така, добро. Но тоа е нивна проблематика, да кажам. Али сумете инволвирана на некој начин и ги знам тоа што се постапува и се надеваме на решение. Но пак да се вратам на нешто зборевме пред. Таму е иднината. Таа платформа треба да се освежи, да се иновира, да се врабри и таму е иднината на македонската радио телевизија. На таа платформа. Добро. Друго прашање во однос на првиот програмски сервис. Сега, како што кажав, покасно се вклучив, може би некој поставил прашање или вие сте напомнале. Најпрво, многу добро е што, пример, конечно добивме на цела програма за деца и за спорт, посебни програми. Најмногу ме радува тоа фактот за децата и едукативните емисии кои се таму. Очигледно дека ни недостасуваше во државава некој таков програмски сервис каде што децата ќе можат да се едуцираат и да гледаат нешто корисно.
Но од друга страна, постојано гледаме едни исти, пример, серии, епизоди од 85-та, од 90-та, што, пример, од една страна е добро, ради што веројатно немаме понови. Добро е што се емитуваат било какви, али од друга страна не соодветствува со сегашната младина и некако на нас, постарите, ни се поинтересни тие емисии него на сегашните деца, да речеме. Дали нешто се планира во однос на едукативен, на образовен процес? Гледам дека има звон, али доста е различен со звон во наше време. Дали нешто се работи во таа насока? Отварањето на тој канал на вистина го направивме, би рекла, на јуреш и ќе речам во воени услови, зашто влеговме во војна со, нели, микробиолошка војна со вирусот. И го отворивме со цел, нели, да поместиме таа ТВ училница, бидејќи нели се донесе одлука да се премине на онлайн настава, но сите деца нели немаат лаптоп или ако има и да не можеа да следат програмата или има проблем со интернет и така натаму, и како бекап солуција беше целата таа училница да ја даваме и на македонска телевизија, па кој не може да се вклучи на интернет да ја гледа на МТВ. За жал, очекувавме дека многу побрзо ќе се развие, но дали знаете дека тој канал функционира со еден уредник и еден новинар? Дали двајца вработени може да креираат програма? Тоа нема шанси. Ние можеме да набавиме и ќе купиме една донација од Светска банка, не донација во пари, но во детска анимирана серија, но тоа не е доволно. Децата треба да имаат домашно производство, како некогаш што е Бушавата азбука, како други проекти, но единствено што успеавме да направиме е Дајте музика, 5+ фамилија из Оки-Поки, Светот на Биби, тоа е од она што е поново, но тоа собрано се само 2 часа, а ние треба да пополниме 24 часа, еве не мора да е 24, 12 часа премиерна програма, по 30 дена, по 12 месеци во една година. Значи тоа е стварно, еве, сите сте математичари, а ако не можеме во глава со Дигитрон да пресметаме колку минути програма треба да се направи. Значи сите продукции, не знам, да ги собереме и од Балканот, тоа би било едноставно невозможно. Но секако во план сме да купиме нови анимирани серии, а за домашно производство за оваа година можам да ви ветам нова Дајте музика и уште една серија, и тоа би било тоа, за жал. Пак ќе речам, премалку се губи во морето од цела програма. Но вака, сега нешто друго ќе кажам. Ајде да свртиме по другите канали и другите детски, и зборам за каналите на кабловските телевизии. Па, што знам, еве на филмските канали можете да видите еден филм 100 пати да го погледате. Значи не може, продукцијата светска не е толку брза колку што е времето, колку што ќе те изеде времето. Ние така терминолошки се изразуваме. Пак ќе кажам, значи 24 часа по 30 дена, колку му доаѓа тоа? 7200. Така му доаѓа, или 720. По 12 месеци, значи толку минути треба да произведеш програма за да имаш постојано нешто интересно. Но свесни сме дека во главном се стари серии, нема да може да го задржат вниманието на новите генерации, особено што новите генерации се научени на друга слика, на дигитален сигнал, на колоритна слика. А сите тие се веќе изедени од забот на времето. И точна ви е констатацијата. Знаете што ќе ви кажам? Добивме право да емитуваме Бушавата азбука после многу години, зашто и таа подлежи на авторски права. Дали верувате, кога пред неколку години емитувавме, не сега, не покажа висок рейтинг на гледаност. Од две причини. Бидејќи сликата е веќе исплакната, тој термин го користиме, како аналогна фотографија кога гледате, аналогна и фотографија на мобилен. Прво е тоа, а второ, и стилот, принципот или методологијата на учење кај новите генерации веќе не е таква, не е буква по буква. Впрочем, сами знаете дека децата веќе на 6 години читаат, нешто читаат, туку зборуваат англиски. А Бушавата азбука па беше креирана токму за почетници.
Значи, тоа докажува дека не можеш за некоја серија да кажеш безвременска. Се си има рок на траење, за жал. Да, ма, например, од друга страна, еве викате за европско или светско првенство, тоа кошта многу големи суми. Да, ама ако не да го Иpak bi дадеме, ќе не bил- утепаат гледачите. Ќе треба да нешто стрелаат на площад ако не Протести. купиме европско. Ете, тоа е тоа, да. Што да купиме? Токму така. Тоа А немаме тоа пари е за се. недостатокот, ипак тоа е недостатокот од образовна емисија на македонската радиотелевизија. Народот не е толку многу образован и не знае да ги Да. цени вредностите. Ете така. Точно. Квалитетен квиз или квалитетна образовна емисија спрема фудбал. Јас сум Така голем е. фан на фудбалот, али како што викате, сите Ете имаме точно. дома барем некој спортски канал или Да. било како, за да ги гледаш тие работи. Каде што се фудбали, програма за фудбал, да се гледа фудбал. Каде за спорт, за спорт. Али национална телевизија, што е државна институција, мислам дека треба да се цели кон образование. Едукација, да, се согласувам, но знаете колку е тешко баш кога ќе се најдете таков предизвик. Денес игра Македонија и Италија и вие треба да одвоите колку за 30 бушави азбуки и што да направите или за 20, а знаете дека тоа нацијата го чека. На вистина е, верувајте, многу е тешко да... Исто ќе ви кажам како во домашниот буџет. Треба да купите нешто ново, нешто што сите... А знаете дека ако купите нешто ново, не ќе можете да си дозволите, не знам, годишен одмор или можеби или ќе немате пари за храна, ќе го купите најновиот систем, и ќе немате пари после да ги платите сметките. Значи, стварно се тоа многу тешки одлуки. И не се едноставни затоа што ние работиме со парите на граѓаните, не се наши, не е тоа на телевизијата средства. Многу е тешко да се донесат некои такви одлуки. Еве вие викате е подобро едукативно, но знаете колку мејлови добивме на тема фудбал и кого да послушаш е прашањето. Од неколку години отворивме адреса корисници@mrt.com.mk на која може да се упатат желби, барања. Јас ќе ви ги откриам. 80% од мејловите се спорт и теленовела. Конкретно, филмски серии и спорт. Тоа е единствено што го барат. Сега, не може да побараат детска едукативна. Тие мејлови нели ги пишуваат. Се знае која генерација на луѓе ги пишуваат тие мејлови. Меѓутоа, еве, тоа е еден од начините да ги преслушаме граѓаните. Рейтинзите, односно во времето кога ги меревме програмите, спортот покажуваше најголем рейтинг. Значи, пак ќе речам, и најквалитетниот производ, ако не го консумираш, џабе фрлени пари се тоа. Не знам, ќе на пазарот ќе се појави, не знам, чај за кој ќе те излечи од се. Ама ако не го консумираш, ако ти е горчлив, ако не ти е вкусен, тоа се џабе фрлени пари. Многу се тешки тие одлуки. Најубаво е да имаме ние пари за се, и за образовна програма и за спорт. Меѓутоа, верувајте, буџетот се намалува од година во година. Во однос на ХТВ, мислам, 8 пати помал, замислете, а пак ќе кажам, камера да купиш или производство на серија, еве детска серија, чини толку. Тоа е толку чинат. Правевме споредба на домашна играна серија, ние за жал нели имаме во Македонија, во цела Македонија имаме само Преспав, а хрватите знаете каква продукција направија, каков бум направија со сериите, сега тој примат го имаат Радиотелевизија Србија. И споредувавме. Преспав чини 10 пати поевтино од серија во Хрватска или Србија. И па нешто кога е поевтино, не може да е квалитетно или на ниво како што е другата програма. Често пати ни забележува зашто сме го пуштале филмот Тома, ние имаме наши пејачи, точно, ама никој не направи филм, ниту па имаме средства да направиме таков филм. Имаше една идеја, таа уште не е згасната, да направиме филм за Тоше Проевски, особено годинава се навршуваат 15 години, мислам, од смртта, и да се направи игран филм, нели, за животот, за неговиот живот, до моментот на загинувањето.
Сценаријата се речиси готови, но верувајте, средства такви во нашава земја нема, дури и сите најбогати фирми да донираат, не може да се соберат. Односно би се собрале, но тоа би било некаква ефтина продукција и повторно ќе не напаѓаат, кричат еве не успеа ни филм. Не успеа затоа што едноставно немаме толку ни средства, ни кадар. Последната забелешка и споредба беше околу Евросонгот организиран на Радио Телевизија Србија и нашиот се разбира. Еве јас вака ќе погледнете само од јавната шпица на тој Евросонг. Има само на од јавната шпица за еден проект има повеќе луѓе отколку што се сите вработени во МТВ. И уште нешто ќе кажам, тоа го кажа и Цане. Мислам дека нашата телевизија е единствена во овој регион која емитува програма на 7 јазици. Тоа значи емитување 7 различни програми. Што значи ние не сме една телевизија, ние сме 7 телевизии во една. РТС имаат само, нели РТС 1, РТС 2 само на српски, иста програма, што значи сите средства ги или хрватска телевизија, нешто ситно имаат за малцинствата, но многу ситно, а ние имаме македонски, еднакво албански канал и плюс програма на турски, ромски, бошњачки и влашки. И истото тоа дуплирано во радио. Значи, морам да признам дека ние не произведуваме иста програма, иако имаш обид за интегрирање, но тоа е невозможно. Еве конкретно за серијата Преспав, ете да ја преведеме на албански, значи со едно производство да обезбедиме 2 канала, но колегите од МТВ2 се побунија и кажа дека тој хумор не е автентичен за нивниот народ. Што значи ние треба комплетно нова серија и сега веќе се снима некоја слична, хумористична на албански јазик. Но тоа ви се дупло потрошени пари сега, не знам дали ме разбирате. Тој проблем го има само во Босна и толку. Хрватите си произведуваат програма само на хрватски. Значи нема потреба да направат 2 серии. Ќе направат 2 серии хрватски, но нема потреба да направат една за МТВ1, како ние, една на хрватски, една на албански, на македонски, да. Исто нема да ги заборавиме ни турските, ни турската програма, ромската, бошњачката, но ова е веќе голем проблем. Ние само студијата, техниката и тој кадар го делиме, да кажам. Меѓутоа, новинарскиот кадар, нели, од оправдани причини, не е ист. И контекстот не е ист. Сега, нивните заживања се поинакви од нашите. Затоа велам, ние не само што треба да бидеме како другите сервиси, туку може и треба да имаме дупло средства, за да можеме да произведеме програма на различни јазици. Благодарам. Некој друг прашање? Добро, тогаш одиме да привршуваме оваа дружба. Голема благодарност до Андента Андонова и до Цане Петрушевски. Многу не воведовте во, како што кажа Анета, во светот на магичноста или магијата на телевизијата, на телевизијата. Да. Јас можам само да кажам дека кога сум бил на пракса во телевизија, стварно чувството е посебно, во секој случај. Тоа чувство продолжи кога со децата одевме да снимаме некои различни емисии, учество во звони и така натаму. И стварно е магично, можам да кажам. Голема благодарност. Се надевам дека ќе имате повеќе пари, дека ќе се средат работите како што треба, дека ќе привлечете и млади луѓе, пред се инженери, за да ја продолжат работата на Цане во техниката, па дај Боже и на Анета во продукцијскиот дел. И се надевам дека ќе имате и подобри времиња за да можете да придонесете кон
нашето модерно живење во Македонија. Благодарност уште еднаш и на сите колеги кои присуствуваја и нормално снимката ќе се најде на YouTube каналот на нашето алумни здружение на ФЕЙТ. Благодарам, убава вечер. Благодариме и ние. Среќни празници тие што престојат и се гледаме последен четврток во мај. Пријатно. Пријатно.